Двајца од избрканите дипломати со судска пресуда се вратија на работа. Третиот се уште е на чекање бидејќи МНР поднело жалба на одлуката на апелација. Но во јавноста се поставува прашањето кој ќе понесе одговорност за скандалот и дали дипломатите имаат право да побараат некаква оштета за нарушениот углед и стресот кој го доживеале. Како што Алфа веќе информираше, дипломатите биле избркани од работа откако дисциплинската комисија во МНР цели 6 месеци по настаните од 27 април заклучила дека со тоа што на кобниот ден биле неколку минути во собранието го нарушиле угледот на професијата дипломат и гледот на Министерството и државата. Судот меѓутоа прифатил аргументацијата на дипломатите кои во својата жалба навеле дека воопшто не учествувале во какво било наследство, не носеле транспаренти, не држеле говори и што е најважно во тој момент немале работни обврски или ниту еден начин не ја довеле во опасност репутацијата на МНР. Ако е така, тогаш се поставува прашањето дали тие се во право кога се сомневаат дека процесот против нив е обична политичка одмазда кон неистомислениците, а не некакво заштитување на угледот на македонската дипломатија. Изгледа дека во прашање сепак еден политички реваншизам, бидејќи, знаете, секој има лично право на граѓанска активност, тоа никој не може да го забрани, и според она што знаеме за случајот, тие тројца дипломати го изразувале своето граѓанско чувство на еден и друг начин, кој на било, во било која форма не било нити навредливо, нити можело да го за Министерството, нити да го повреди некој кодекс на однесување. На дипломатите, освен што се вратени, ќе им бидат исплатени сите заостанати плати и придонеси, но не е исклучена можност тие да побараат и друга сатисфакција поради неправдата која им е направена. Да ги добијат и платите кои им се дуваат, меѓутоа за одедена оштета и за други, мислам, реперкусии и последици на такви едни чинови кои во основата не и доликуваат на нашата земја, бидејќи сепак живееме во некоја демократија, треба да ја парат по судски пат. И јас да сум на ниво место, тоа би го направил. Инаку правната завршница на оваа дипломатско-политичка пресметка се случува во момент кога новоизбраниот претседател Стево Пендаровски најавува дека ќе побара од владата и МНР анализа за сите дипломатско-конзуларни представништва на земјава во странство и за компетенциите на амбасадорите за да се видат перформансите на надворешната политика.